И покрај се, жирито на Центарот за дизајн на Северна Рајна Вестфалија, составено од 40-тина стручни независни дизајнери, професори за дизајн и новинари од целиот свет, смогна сили да ги оцени пристигнатите преку 6500 производи и да им ги додели престижните Red Dot награди. Распределени во три категории и скоро 50 подкатегории, меѓу нив годинава се најдоа и бројни автомобилски производители. Така, исклучителниот дизајн на компактниот 208 и кросоверскиот 2008 на Peugeot им ги донесе овие респектабилни признанија, кои тие ги освоија, фасцинирајќи го жирито со своите промислени стилски детали. Покрај високото ниво на препознатливост, како клучни се наведуваат вертикалните предни лед светла во форма на лавовски заби, предните светла во форма на лавовски канџи и внатрешниот дизајн во кој доминира револуционерниот i-Cockpit. Во другите, кросоверскиот XCeed на Kia стана четвртиот член на ова семејство и вкупно 25-тиот модел на корејската марка која доби оваа реномирана награда. Со неа се закати и Шкода Октавија, а Мазда со моделите CX-30 и MX-30 го доби најубавиот роденденски подарок по повод 100-годишнината од своето постоење. На списокот годинешни добитници се најде и Хонда, и таа со три награди, една за ултимативниот моторцикл CBR 1000 RRR Fireblade и две за првиот електричен автомобил на марката наменет за Европа.